Гасоводот Турски тек, кој поминува и низ Балканот, стана реалност, но се уште е неизвестно дали Македонија ќе има некаква корист од тоа. Првата делница од гасоводот што ја поврзува Русија со Турција преку цевки на дното на Црното море вчера беше пуштен во употреба, а веќе во мај треба да биде готов и дел од низ Бугарија. Токму од оваа наша соседна земја Македонија има најблиска можност за конекција со кракот, но надлежните не откриваат дали воопшто се работи на тоа. Постојано зборуваме колку е важна гасификацијата, јас не би спекулирал во моментов, бидејќи сами знаете дека интензивно се работи на тоа, на делот на краците, така да во периодов кои што престои, ние ги гледаме сите опции за гасот, меѓутоа не можем да тврдам дека тоа ќе се случи. Турскиот поток транспортира гас од Сибир преку руска компресорска станица во близина на Краснодар, преку Црното море до приемниот терминал во турски Кијакеј, од каде продолжува кон дистрибутивниот центар Лулебурас, па се до центарот Ипсала, каде се разграничува на турско-бугарската граница, каде се разграничува на два крака. Првиот крак на гасоводот ќе води до Турција, додека пак вториот ќе оди на кај Бугарија и Србија, кои овој дел од гасоводот го нарекуваат Балкански поток, па се до Унгарија. Гасоводот е долг 930 километри, со капацитет од 31,5 милиарди кубни метри газ годишно, кој ќе протекува низ два краци, додека капацитетот на секој крак е 15 милиарди кубни метри газ, што е доволна количина за потребите на 15 милиони средни домаќинства.